Македонија прави напори да стане доверлив партнер на Европа, што се гледа по нејзините храбри и посветени чекори да се справи со мигрантската криза. Земјата направи одлучувачки акции поради напливот на бегалци баратели на азил. Ова чекори не се ништо помалку од огромни за толку мала земја каква што е Македонија. Ова во текст посветен на земјава го пишува огледниот германски весник Handelsblatt, кој е најчитан економски весник во Германија, а четврт според тиражот воопшто во таа земја. Интересно што автор на овој текст е поранешниот американски амбасадор Адам Ерли. Македонија, нагласува Handelsblatt, е една од малкуте земји во светот која има позитивен трговски биланс со Германија. Билатералната трговија е 2526 милиарди евра во 2015 година, а од нив 1795 милиони евра биле македонски извоз во Германија, со речиси 37% од вкупниот извоз на Македонија и 731 милиони евра извоз од Германија. Ова е навистина импресивна бројка со оглед на тоа што Македонија има само 2,1 милиони жители, се наведува во текстот. На крајот се вели дека политичката криза во земјава треба час поскоро да се реши, бидејќи таа ги одвраќала инвеститорите и го забавувала растот.